Во оваа мала куќарка живее Љубица заедно со нејзините три деца. Таа работи како чистачка и од таа плата скромно некако ги крпат деновите. Куќата е во лоша состојба, ѕидовите и таванот се распаѓаат, има влага насекаде. Дури и чешмата се расипала и постојано тече. Додека спијат во креветчето, над децата демне е опасност. Куќата ми е со влага. Овој ѕид зад мене ми е со влага. Во таа соба исто ми е влага. Ѕидовите паѓат. Немам услови за да ги направам. Ѕидовите и таваните како прво ми на глава ми се ронат, паѓат на децата. Ете на двата најниот таван имам штици поставено. Имав човек викнат од комшите да ми стават штици, оти ми паднате и над мене. Тука над борија има ѕид паднато од тавано што се рони, цел ѕид ми се рони. Токму заради влагата, последните неколку месеци двете близначки кои имаат година и 8 месеци страдаат од бронхитис и никако не можат да оздрават. А за да ги чува дома затоа што се болни, мајката не оди на работа. Тие 3 дена се арни, цел месец не арни ми се со бронхитот. Многу пари трошите на лекарство. Да, за лекарство, некој шурупи се на приватно, некој шурупи на рецепта ги земам. И така, одам, ова многу пати едното од близнаците ми зајдува, врат се неколку пати ке ми умрече од бронхитот. И едно со друго се префаќат, настинват, а от тука земам јас и од работа нешто што ке ми дат. Многу пати ке појдам, ке му поварам на од работа, ке ми дадат вако од комшите, ке позаимам, за родам да ги однесам на лекар, за шурупи, за јадење, не ми стигат. Таа го упатува својот апел до оние кои сакаат и можат да им помогнат. Повеќе би била благодарна и би сакала да ми поможат, ако има такви хумани луѓе, да потпрам куќата, барем зирот и таваните заради децата, да ми поможат, да се направи. Барем малце од малце, зирот и таваните. Оти ми паѓат на деца, ми е страв за децата. А немам каде да одам на друго место. Сама сум со нив. Немам нигде помош. Љубица има само една сестра во Скопје која понекогаш им помага, а често и помага и кумот на близначките. Имам една сестра во Скопје кога е во мој нос ми помага. Од комшите некој вака сол, масло за леп, за млеко да немам. И дирет и да ми дарат некогаш. И тие дека тешка е ситуацијата некогаш. Ке ми дадат некогаш, немат. И така. Пратеш, но јас гледам први за нив за јадење, за децата да има. Па ако има за мене, ке ерам, ако не, така. Ке поминам со малце лепче, со сол, со масленце. Многу пати вака одам секоја недела в црква, во руската црква. Пратеш, но тие од таму ми носат леп. Оти не можам јас со садеца да одам да го земам. По 2 леба, по 3, некогаш млеко, супа, јогурче, шо ке има ми носат. И додека поголемиот дел жени го прославуваат 8 март на различни начини, за Љубица најубавото место е во својот дом, полн со детска љубов. Најубав ми е со децата дома. 8 март секој ден е за мене. 8 март секој ден најубав со децата дома. Значи, му честитам 8 март на сите. Мислам на сите господи, родители, што се мајки, му го честитам празникот 8 март.